Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се одржа претпоследната крводарителска акција за оваа календарска година, што се организира секој последен четврток од месецот. Истата е оценета како успешна, крв даруваа над 20 крводарители, информираше Анета Котева, секретар на Општинската организација на Црвен крст. Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се спроведува редовна крводарителска акција. Ова е планирана акција во месец ноември и овие акции, редовни акции, се спроведуваат секој последен четврток во месецот. А акцијата започна во 8:30 и е планирана да трае до 14 часот. Акцијата се спроведува заедно со Институтот за трансфузионна медицина од Скопје. До крајот на оваа календарска година се планира уште три крводарителски акции, од кои две во средните училишта во Кочани и една редовна, што ќе се одржи последниот четврток од месец декември.